Бидејќи Љупчо Георгиевски имаше став 2017 година дека Мицковски е можеби најдоброто решение за лидер на ВМРО-ДПМНЕ. Така е. Тоа е ставот на Знаејќи ја позадината дека доаѓа од Народна, зошто да не го пофали? Игор Гиевски го спомнавме минатата емисија. Да. Клучна функција во врвот на ЕВН. Да. Ваш наследник на функцијата претседател на млади на ВМРО. На моја интервенција. На ваша интервенција. Кај Љупчо Георгиевски. Во конфликтот или во расколот Никола Груевски, Љупчо Георгиевски завршува кај Љупчо Георгиевски. Така е. Неговата сопруга требаше да биде генерален директор на Македонскиот Телеком. Така е. Ако победеше Мицковски лани на изборите. Да. Така. Мајка Елена Гошева беше претседател на Уставниот суд на Република Македонија. Точно. А Слободанка Гошева беше прв човек на она државна пописна комисија, на оној неуспешен попис 2011 година, кога се потрошени 8 милиони евра, кога е уништена цела документација, има кривични пријави против Никола Груевски, дали се процесуирани, не знам, и против Али Ахмети. Значи, тоа е тоа семејство кое му дава една стравична логистика на Христијан Мицковски со Тоа семејство има и други функционери, само да не ги именуваме. Значи, не постои член на тоа семејство што не е инкорпориран во државни институции на високи позиции. Вие сметате дека тие се идеолози на она стратегија мали хидроцентрали? Јас мислам дека да. Дека тоа е таа екипа? Да. Зашто и малите Па мене Ефто изворно ми има кажано пред конгресот во Валандово, кога се видовме, бидејќи ние се знаеме од поодамна. Мислам дека Ефто е Орце Стевковски, да, така ли се? Да, со надимак Ефто. Ефто е од Телчево, да. И пак може да го поврземе со Гиевски и со ова сега што искочи како мега проблем околу ЕВН. Е, сега, само да кажам, мене Орце вака ми кажа: „Извини, ја не можам да бидам за тебе во Валандово, јас сум управител у фирмата на Мицковски.“ Тоа ми го кажа он мене во кафе Змија во ГТЦ. Тој беше. Ја му реков: „Немам никаков проблем, за кој ќе бидеш.“ Тој беше дел од вашето младинско раководство? Не, тој беше дел од Гиевски. После мене. После раководството. Да, да. Дел на раководството на Тие беа втората постава. Значи, втората постава. Да, да речем втора лига, да. И сѐ уште мислам дека се интелектуално и на било кој начин, освен со способноста за криминал и врзување со подземје, луѓе од втора лига, да не и трета.